Xin chào, tôi tên là Nguyễn Thị Phương Nhi, tôi đến từ Việt Nam. Hiện tại tôi học tiếng Macedonia tại ELTE Budapest. Mọi sinh vật được sinh ra đều có bản năng sinh tồn. Nhện để tồn tại, chúng tạo những mạng nhện. Con người để tồn tại, tạo ra những câu chuyện. Không có gì quan trọng đối với chúng ta hơn những câu chuyện này. Chúng là cốt lõi của cuộc sống chúng ta, là xương sống của bản sắc chúng ta. Theo Goran Stefanovski. Здраво, јас сум Наташа Андриеска од Скопје. Имам студирано корејски јазик на Филолошкиот факултет „Блаже Конески“ во Универзитетот „Свети Кирил и Методиј“, кај лекторот Спас Рангелов, а исто така и во Корејскиот универзитет за странски јазици во Сеул. Моментално сум студентка на Сајбер универзитетот за странски студии во Сеул. Оваа порака од Горан Стефановски ја преведов од македонски на корејски јазик, а сега ќе ја прочита мојот сопруг кореец Ли Бјонг До. 모든 생물은 생존 본능을 가지고 태어난다. 거미는 생존을 위해 거미줄을 엮는다. 사람은 살아남기 위해 이야기를 엮는다. 이 이야기보다 우리에게 더 중요한 것은 없다. 그 이야기들은 우리 삶의 핵심이자 정체성의 중추이다. 고란 스테파노브스키. Ви благодарам. 감사합니다. Јас се викам Александра Стошиќ, докторант сум на Катедрата за србистика на Филозофскиот факултет во Ниш. Две години бев учесничка на Меѓународниот семинар по македонски јазик, литература и култура, а во 2022 година бев на студентска размена преку програмата Еразмус Плус на Филолошкиот факултет „Блаже Конески“ во Скопје. Преводот на Горан Стефановски ми е на српски јазик. Sva živa bića se rađaju sa instinktom za preživljavanje. Pauci, kako bi preživeli, pletu mreže. Ljudi, da bi preživeli, stvaraju priče. One su srž našeg života, okosnica našeg identiteta. Добар ден. Јас сум Марија Јарославцова. Јас сум Елена Гаркуша. Јас сум Никита Никитин. Ние сме студенти на Универзитет Ломоносов во Москва. Студираме македонски јазик на факултетот. Овој превод го направивме заедно. Все живые существа рождаются с инстинктом выживания. Пауки, чтобы выжить, плетут паутину. Люди сплетают нити историй. Для нас нет ничего важнее этих историй. Они сердцевина нашей жизни, основа нашей личности. Јас сум Сабина Џелили. Јас сум Сара Џелили. Ние сме членки на Македонското друштво Илинден од Тирана, кое веќе постојано соработува со Меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура при Универзитетот „Свети Кирил и Методиј“ во Скопје. Веруваме дека посветеноста и силните заложби на Меѓународниот семинар ќе резултираат со остварување на иницијативата на Факултетот за странски јазици при Универзитетот во Тирана, повторно да се отвори лекторат по македонски јазик. Чест ни е да ја прочитаме пораката на Горан Стефановски во превод од македонски на албански јазик. Të gjitha gjallesat lindin me instinkt mbijetues. Merimangat për të mbijetuar thurin rrjet. Për të mbijetuar ne thurim histori. Për ne nuk ka asgjë më të rëndësishme se këto histori. Ata janë thelbi i jetës tonë, shtylla e identitetit tonë. Ние, Македонците од Албанија, го чуваме споменот за големиот Горан Стефановски, не заборавајќи на неговите корени, затоа што тие се овде, во селото Ербеле, во областа Поле Маќелара, преку планината спроти манастирот Свети Јован Бигорски. Од тука се неговите баба Алтана и дедо Стрезо, кои се доселиле во Дебар Маало во Скопје и изградиле една од првите куќи таму, по протерувањето што Стамено го доживеале. Се надеваме дека во соработка со меѓународниот семинар ќе успееме и овде достојно да го чествуваме делото на Стефановски, затоа што Ербеле ги памти неговите корени. А откако ќе се отвори лекторатот по македонски јазик во Тирана, посакуваме да се случат и нови преводи на севкупното негово творештво, кои ќе ги направат оние кои овде на Факултетот за странски јазици ќе го учат македонскиот јазик. Интересот е голем. Поздрав. Јас сум професор доктор Туркан Олџај, редовен професор на Катедрата за руски јазик и литература на Факултетот за литература при Истанбулскиот универзитет и раководител на Катедрата за македонски јазик и литература. Катедрата за македонски јазик и литература е најстарата славистичка катедра при Истанбулскиот универзитет, која успешно работи повеќе од 35 години. Ме радува утричната соработка што ја имаме со Меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура и актуелната лекторка, доктор Габриела Ивановска. И се надевам на идни заеднички успешни проекти. Во продолжение ќе го прочитам мојот превод од македонски на турски јазик на извадокот од Горан Стефановски. Tüm canlılar hayatta kalma içgüdüsüyle doğarlar. Örümcekler hayatta kalabilmek için ağ üretir. İnsanlar hayatta kalabilmek için hikayeler üretir. Bizim için bu hikayelerden daha önemlisi yoktur. Onlar hayatımızın özü, benliğimizin bel kemiğidir.